Добар ден и убав ден, почитувани гледачи. Се надевам дека сте расположени. Ако не сте расположени, ако постојат и такви кои што во моментот не се расположени, јас мислам дека македонска музика и како може добро да ви дојде, добро да ве да ви ја крене вибрацијата. Посебно и доста расположени гости во нашето импровизирано студио. Да, можеме така да се го наречеме. Мој денешен гостин е Александар Тарабунов, со кого во последно време се дружиме само пред камера, исклучиво пред камера, не знам, приватно кога сме излегле на кафе, не се сеќавам. Долго, долго време немам излезено. Ама и ве работиме. Не сме се виделе, али овака се гледаме на емисија. Види, ова е работно. Тоа значи дека не сме амбициозни млади луѓе. Нормално кога ќе се средат работи и ќе подизлеземе. Е, дај Боже. Какви ти се вака гледиштата и ставовите во однос на пандемијата? Има ли ова крај? Па мислам дека ќе дојде крајот за брзо време. Ова не утече малце сега што кажа дека има вакцина, така да... Ама не знам, кога беше, кога беше најстрашно некако, јас пак бев смирен, така да сега ми е многу поларо. Се дружиш вака, излегуваш, например, со пријатели на двор? Да, нормално сите, не знам кој, ако не се дружиме, може да побудалиме периодов. Да. Така да се дружиме, али нормално се пазиме на дистанца. Сега, не знам, баш со пријатели зборувам дека веќе луѓе може и да се одвикнат да се гушкаат и кога ќе биде се окей, пак може да продолжи она кај си што е добар. Ти знаеш дека стварно луѓе во не се гушкаат или многу непријатно или кога ќе дојдеш да поздравиш со некој се прашуваш се гушкаме, не се гушкаме. Да, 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 со некој теншо си се. Да. Знаел онака пак си им со резерва. Па види ти колку и да си лабав, може тој не е лабав и нели пак треба да прашаш. Јасно, јасно. Па треба да се пазиме, али мислам дека ќе има крај. Леле, ајде, дај Боже, нека. Ова му дојде некако како урбана трета светска војна, ајде така да ја наречеме. Леле, што преживуваме? Дали сме ние свесни всушност што преживуваме? Ја мислам дека за 10 години од сега ќе знаеме точно што се случувало во 2020, да, онака, што е корона, која ќе се наврати, што ни се случуваше. Не, ама ќе излезат многу повеќе информации, дали било, не знам, вештачки вирус, дали... Јасно. Мислам дека многу ќе се работи на случајот да се открие што точно ние преживуваме сега. Да, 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 пошто да. Сите сме во бунило, нели? Секој си има свој став, сега може ти веруваш, не веруваш, нели? Да. Пак имаш став како се појавило. На сите ни ствара притисок, како да. И да е. Значи, колку и да не кеш да ги слушаш ти информации од сек да има наплив на информации и општеството што те окружува, сите ги гледаш онака, сите се под притисок и не може ти да си окей. Да. Нормално сите имаме некој белек ќе ни остави овој период така. Да, добро, ајде, нека помине таму, да заврши, да почнеме функционираме како што функционираме. Кажи ми, ако некој е активен за време на пандемијава и цело време снима не кавери, не песни, уште спот, не знам дали ќе извадиш, уште спот немаш извадено, тоа е Александар Тарабунов. Ние пред скоро 2 месеци се дружавме заедно со тебе во Градскиот парк и тогаш имаше нова песна. Па, месец и нешто има, месец да. Месец и нешто, добро. Да, тогаш ти имаше нова песна. Нова песна и спот, Нема крај. Нема крај. За таа песна, мислам, зборувавме веќе. Да. Сега има нова. Сега имам нова песна, после бидејќи периодов ја го искористив малце целата таа негативна енергија ја насочив креативно, да кажам. Тоа ми е и некако вентил, не знам некако да кажам. Постојано учам, формирав некое мое домашно студио и постојано секој ден, буквално секој ден работам на музика, создавам нова музика, нови ритмови, нови експериментирам во звуци. Браво. И многу ми е интересно, искрено. И знам да се изгубам на кај 3-4 сати, да не фатам ни телефон ни ништо. Сите абе кај си што ти е, ја со слушалки ти онака. Креативен сум, кажам, да. Креативен сум, работам. Да, да, и многу ми е убаво, многу ми е убаво и се повеќе и повеќе се задлабочувам. Многу учам, има цели школи на интернет, Беркли школи, значи микс мастери секакви. И постојано учам, но зашто едноставно тоа од малку сакам. Се што е поврзано со музика мене ме интересира. Така, да. Колку ми убаво кога слушам вака млади луѓе кои што го работат баш тоа што го сакаат и онака се внесени во тоа, стварно го сакаат. Да, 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 значи, да. Си, е, го слушате, уживам се, задлабочувам со саат. Па нема поубаво кога ќе ти завози некој грув добро. Значи, се осекаш дека си направил од обична замисла, од ти правиш нешто што може да остане, да. Материјално вадиш нешто. Така да, кога ќе зазвучи тоа, тоа е најубаво чувство. Значи, верувам дека сите што работат во студија го осетиле тој момент, кечи момент кога ќе ти зазвучи нешто добро. И си викаш тоа е тоа. И онака не можеш да престанеш да ја слушаш и ја враќаш на репит постојано.
И тоа е убаво чувство стварно. Леле, браво. Сега за која песна треба да зборуваме? Како се вика последната? Последната песна се вика Дај ми. Тоа е комплетно моје авторско дело, значи музика, текст, аранжман и продукција. Продукцијата ми е исто експериментално зашто првпат се осмелив да кажам да измастеризирам цела песна. Бидејќи таков е склонот, значи околностите, значи кога веќе пробувам, ајде да пробам и тоа да го направам и мислам дека многу добро зазвуче таа песна. Така? Да, ја пуштив на многу колеги, баш ми рекоа супер, многу си напреднал, многу добро звучи, свежо, фреш. Браво. Така да. Значи и тие се забележале да разликата она кој што да си го направил сам со себе, што си созреал во музички план. Па да, да, реално. Ни сам не знам како искрено. Да. Али, не, не важно. Тоа како иде според вајб, според чувство, значи како, не знам, самата песна некогаш си кажува што сака. Так. Не можеш да силуваш, значи не можеш да претеруваш со многу инструменти, ако едноставното е многу тешко да зазвучи добро. Значи едноставното кога ќе зазвучи добро, тоа е тоа. Леле, колку убаво. Така да, замисли за 3-4 години дај ми, од сега. Дај ми, ја има на мојот YouTube канал. Аха. И од неодамна и го активирав, тој ми е многу стар YouTube канал. Лично мој и сега се фокусирав на него, така да сабскрајбнете Александар Тарабунов. Таму ја има и новата песна Дај ми, лирикс видео и нека си уживаат, летна песна. Да го пуштиме лирикс видео додека луѓето слушаат и да читаат што всушност писателот сака да каже. Може, да, и во иднина спремам уште многу проекти. Значи веќе имам некои 5-6, скоро 90% готови песни. Така да ќе ве изненадувам токму на тој канал во иднина за многу онака краток период. Е, со тебе за нешто што не сме збореле. Мислам, не социјални мрежи, тука ете YouTube. Гледам дека многу млади денеска се снимаат за YouTube и дека YouTube е некоја социјална мрежа која што и како можете донеса приход ако... Да, да, да. Не ли си стварно активен? Еве, сега ти си музичар и на музички план. Дали се размислувал, не знам, некогаш видео да направиш, затоа што гледам дека сите млади се денеска на YouTube. Па реално, какво видео мислиш? Па не знам, еве, ти и некој твој пријател, не знам, се возите ојте на викенд, знаеш што да не е? А, тоа како еден ден со влогови, да, еден ден со Александар Тарабунов, да речеме. Јас ако на тоа се нафатам, тоа ќе биде многу откачено, искрено. Значи ќе ми доаѓаат многу луди идеи и подобро на тоа да не се нафаќам. Значи да си останам да им пласирам само музика на YouTube. Така да имам и во план да направам и некој како, да, ајде да кажам, со мојот бенд, преработки на моите песни во живо. Еј, топ. Да, и тоа да биде многу квалитетно и снимено, и исто и тоа да им го пласирам и паралелно со нови песни. Значи, не, тоа ми е во иднина план. Чекаме, и влог чекаме. Ајде и влог некој ден, па со тебе може да направим. Па не може, ама гледа, види, цело време се ти негде се нешто правиш. Кај да си, ваму сум, таму сум, еднаш ми се јави, тоа мене ми беше роден ден, он не знаеше дека ми е роден ден, отишол на планина и лайф се збориме. Да. Он со пријателите си отишол на планина, а мене ми е роден ден и ми пее песни, а ти појма немаше дека ми е роден ден. Му вика, мало, тоа е за мене за роден ден, така? И он вика, да, кога ти е роден ден, ке ти ја испеам. Ти беше уклучена со некој, разговараше на... Аха, на Инстаграм. Да, па и јас уклучи, па почнавме да пееме, баш бевме многу расположени. Да, и ми вика, кога ти е роден ден, ке ти испеам. Па викам, денес ми е роден... Што зборуваш ме? Кај ти текне, ја го заборавам. Е, ја не сум го заборавам. Па тоа сакам да кажам, ние цело време се гледаме онлайн, нели, за време и на карантин, кога имавме. Со луѓево се гледаш само на телефонов, вака. Реално. Кај ти кидаш на кафе, сеја малце што се поолабавихме. Па сите се плашат некако, со резерва се, знаеш. Не можеш и да отидеш на кафе или, не знам, да излезеш негде на пијачка, сите се така некако се со резерва, знаеш. Не можеш да се опуштиш комплетно. И затоа луѓе повеќе преферираат да спортуваат, не знам, да идат на планина или негде, така. Тај што нема. Ти што сакаш сега најмногу да правиш? Планина? Па сега спортувам секојдневно. Браво. Се ставив и на исхрана. Зошто нормално во ова карантинов малци се подздебеливме, искрено. Да, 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 да. Се онака на нервна база постојано јадеш дома, нема што да правиш друго, не излагаш нигде, не можеш да прошеташ и сите ставивме по некој кило плюс. Така да сега се чистам. Браво. И психички, и физички. Е, па има ли поубаво? Креативен сум, та, не знам што друго, излагам се, дружам. Да, да, искрено, да, супер. Смирен си, тоа е најважно, да не сме под стрес цело време. Па да, спортот значи, те смирува. Колку и да си под стрес, мислам дека спортот е најдобар начин да... Браво.
да излезе, па ете и ти. Негативната, да, и ти постојано си, значи идам на водно со точак, идам на водно пешки. Се качувам на горе, да, трчам на кеј, вежбам во хотел парк во тереданата и се комбинирам постојано така работи и многу браво. Па ти си го наредил животот сега за сега. Сега за сега, да. За понатака ќе видиме кој знае што подобро ќе донесе. Па јас мислам дека се подобри подобро ќе да. Е, знаеш така, колку ми е драго. Човек што си размислува позитивно, значи ќе му се случуваат позитивни работи. Тој што размислува цело време ова не ми се допаѓа, она не ми се допаѓа. А треба да уживаме у ситните, у малите работи, мислам дека така само ќе бидеме. Па среќата е во малите работи. Да, реално. Ама кој ќе го свати тоа? Да си најдеш она што ти исполнува и тоа да си го правиш и да не те занима друго ништо. Вау, браво, браво. Ето една многу убава порака за самиот крај, да уживаме во малите работи и да уживаме во тоа што го работиме. Навистина да го сакаме за да не го чувствуваме дека тоа работа и дека другачи се... инаку си го трошиш животот безпотребно според мене. Јасно. Леле, се согласувам со се. Аце, ти благодарам многу. Ја паметни мисли овака нешто што ми стана. Ти стане. Ти ме инспирираш да ти кажам. Ти си таков човек. Оваа снимка на YouTube ако не ставиш канал. Да, фала ти многу. Да, треба да направиме некој влогче заедно. Ајде сега, тоа ти е твоја идеја. Ајде, може и такво нешто. Како не, ќе го земем јоги со нас. Може, може. Цела естрада ќе ги собереме сите. Идеме на водно. Идеме на водно, кој ќе не може да дише. Ќе има смеење. Тоа е интересно. Ќе има смеење. Па тоа е најважното, нели, да се смееме во животот. Да, па ние се комбиниравме пред некое време. Јас, Робер Билбилов, Дарко Димитров, Оги. И сакаме, па и Панчо ни се приклучи во таа, имаме како, на Вибер имаме група. Аха. И се залетавме нешто, ајде луѓе, па почнаа сите, викајте не, од естрадава, разбира. Аха, за водно? Да, за водно, у 8 савајле, сите да се качиме до крстот. И колко цела естрада останавте? И тоа и, не, останавме, ние. Значи, што одевме? И отидовме некои 4-5 пати, сега само ќе им пишам, абе, водно утре, штама у група, ева. Никој не ке да слуша. Секој има работа за фатене са луѓе. Да, да, ама онака, знаеш, на почеток сите јаки, после... Ништо. Абе, не можам, па, уморен сум и така. Изговори колку сакаш. Да. Ама тоа не значи за тебе, тоа ми се допега што си се активен. Па не, мене тоа ми е убаво, значи, стварно ми е лесно едноставно, убаво е и за здравје, и за изглед, и за се. Браво, браво, баш ми е драго што да се оставиме, значи, ние, тебе, јас сум пејач и ти нормално супер изгледаш, не може да се оставиш да... Да ти онака... виси нешто на тебе. Па да, реално. Значи, мора да се грижиме за своето тело. Ете така, убава порака за сам крај, освен тоа што треба да уживаме навистина во животот, во малите работи, да се смееме да бидеме срекни, секако и спортот и физичките активности не смееме да ги заборавиме. И исхраната, ама тоа ќе зборуваме во некоја следна тема, може би со некој наш нутриционист. Ви благодарам за вниманието со кое што разследевте, уште ти благодарам уште еднаш. Благодарам и тебе. И да се видиме на водно. Секогаш со тебе ми е супер интервју. Е, па нормално. Затоа ова интервју ќе го ставиме ние на YouTube за да можеме секогаш кога сме малку под даун да се го изгледаме и да сме да се расположиме. Па, така некоја се случува, да, кога си гледаш некои стари работи и онака да што ми, што сум мислел тогаш? Што сум зборел, да, кој филм сум бил? Да, добро, останете на програмата на Канал 5 телевизија, почитувани гледачи, имајте убав ден, чао од нас, чао! Чао!